На 11 мај во Софија се одржа светско аматерско ММА граплинг и џиу-џитсу првенство со преку 140 надпреварувачи од повеќе академии во регионот и пошироко. На ова надпреварување битолжанецот Филип Божиновски од нинџитсу клубот Битола оствари нов успех за Македонија, но и за Битола. Се бореше во дисциплина граплинг, напредни со повеќе од 6 години искуство, каде во категорија плюс од неговата нормална 84 килограми со 8 килограми потешки борци и добиени две борби со доста силни борци, успеа да го земе своето прво злато. После тоа настапи во ММА Авенст на 77 килограми, каде имаше борба со Антон Јанчев, доста сериозен противник која борба после три тешки рунди ја доби на судиска одлука. Мора да се каже дека Јанчев во оваа борба го чекаше Божиновски одморен свеж, го гледаше предходно како Божиновски се бори и веќе се замори доста во неговите граплинг борби, кои траја од по 8 минути по рунда. Но тоа не беше доволно за бугаринот и Божиновски повторно ја докажа својата класа како спортист од Битола кој во иднина може да очекува многу. После ова надпреварување, Филип Божиновски е побогат со две титули, аматерски ММА и граплинг светски шампион во организација на ИСВА, соопштуваат од ниндџитсу клубот од Битола. Филип Божиновски,